Нискиот степен на вакцинација со МРП вакцината носи закана од епидемија на морбили во државата. Сепак ова не може да се каже и за Штип, зашто регионов располага со позитивни статистики за тоа колку мина се вакцинирани. Доктор Ана Будева од Штипскиот здравствен дом вели дека првата доза се аплицира на едногодишна возраст, а втората доза на школска возраст. Процентот е повисок за втората доза, оти родителите гледаат дека нема несакани дејства од првата доза и не се плашат. Сапката на имунизација на ММР вакцината во Штип е на позадоволително ниво за разлика од националното ниво кое што го имаме, односно за 2022 првата доза ни е со процент од 75,6 и втората доза ни е, односно ревакцината, ни е со 93,7%. За разлика од овој процент, кој што е на годишно ниво за ланската година, последното 3 месече бележиме некој пораст, со тоа што првата доза ни е со 84,3%, а ревакцината со 94,4%. Она што родителите ги спречува да ги вакцинираат децата е стравот од аутизам, велат од УНИЦЕФ. Доктор Будева вели дека родителите треба да разговараат со лекарите за правилно да се информираат. Праксата покажува дека родителите почесто го одложуваат вакцинирањето, отколку што го одбиваат. Не би рекла дека одбивањето е целосно, туку родителите можеби имаат некој страв и чекаат одредена возраст за детето да прозбори, да прооди, што сепак то не е реално и треба да дојдат да поразговараат со нас. Меѓутоа, значи, ја примаат децата вакцината не во одредената возраст како што е по календарот на една година, туку некако подоцна, веќе околу втората година, значи овој процент се постигнува кај нас. Штип во реални услови има прилично добар процент на вакцинација, но се уште ја нема достигнато идеалната бројка од 95%. Неимунизацијата на децата, вели доктор Будева, е најголема закана за оние кои се под една година. Најидеално во однос на вакцинацијата е процентот да биде околу 95% и повисок од тоа, за да не настане можност од појава на епидемија со морбили. Меѓутоа, на национално ниво секако ни се пониски овие вредности и секогаш кога се пониски под 90 има можност за појава на епидемија. Особено тука се загрозени дечињата кои што се под една годишна возраст, кои што и онака не подлежат на имунизација и немаат доволно имунитет за оваа болест. Кај нас, значи, се трудиме, разговараме со родителите во однос на самата вакцина, отворени се нашите врати за секакви прашања кои што се во врска со имунизацијата. Тоа што Штип има добар степен на вакцинација не значи дека е изземен од опасноста за епидемија на морбили. Ако дојде до таков случај, вели доктор Будева, епидемијата лесно ќе се прошири низ целата држава.